Голем ден, 1 септември. Прв училишен ден, особено возбудлив за оние кои одат на училиште. Сите се возбудени, а најмногу првоодделенците, најмногу првачињата, нивните блиски, родители, бабите, дедовците, сите оние кои 5-6 години биле заедно и го чекале овој прв ден. Нашата снимателско-новинарска екипа денеска беше во две училишта, Основното општинско училиште „Тимката Ангелов Габер“ од Кавадарци и училиштето „Гоце Делчев“. Големи и стари училишта, во кои своето образование го завршиле многу кавадарчани. И годинава бројката на деца кои се во прво одделение е добра. Во „Димката Ангелов Габров“ во Кавадарци, кое е подрачно училиште на она во Сопот со истото име, новозапишани деца во прво одделение се 48. Само во Кавадаречкото училиште таа бројка изнесува 44. Денеска, како и насекаде, беше организирана пригодна програма. Таква програма беше организирана и во „Димката Ангелов Габров“ од Кавадарци. Овде говореше директорот Ѓорѓи Ѓорчев. Драги наши првачиња, денес, 1 септември, за сите нас овде е значаен ден, а особено посебен за вас, наши драги првачиња. Ова е ден што ќе го паметите целиот ваш живот, зашто денес прв пат ќе го слушните училишното звонче. Денес за прв пат ќе седнете во училишната клупа. Овој датум ќе остане вечно врежан во вашите сеќавања како ден во кој сте свртеле значајна страница во вашиот живот. Ова е свечен миг кој го заслужувате, бидејќи вие сте нашата гордост, вие сте нашата иднина, вие сте тие во кои се надеваме и веруваме. Тука ќе ги запознаете вашите први наставнички, ќе учите, ќе ги откривате тајните на образованието и ќе другарувате. Тука ќе ги создадете и првите пријателства, што ќе траат низ целиот живот. Бидете секогаш добри и вредни ученици. Внимателно следете ги вашите наставнички во нивното несебично дарување на знаењата. Извршувајте ги вашите училишни и домашни задачи. Како што растете, така нека растат и вашите амбиции. Еден ден да станете успешни и почитувани луѓе. Учењето воопшто не е тешко, само треба да сакате и да верувате дека ќе стасате до вашата посакувана цел. Сега и во иднина, вашиот ученички живот нека ви го красат само убави нешта, нешта што ќе ве направат исполнети и среќни. Драги наши првачиња, вашите наставнички ќе ви помогнат да ги научите, почитувате правилата за безбедно да се однесувате и да имате денови исполнети со радост и нови знаења, при тоа грижејќи се за себе и за другите. Училиштето ќе ве научи на живот и ќе ве подготви за големото патување во светот на возрасните. Првачиња, нека ви е успешен стартот на новата учебна година. Имајте успешна учебна година. Бензинска пумпа ДМД Оил.